За жените кои се жртви на семејно насилство, изолацијата заради коронавирусот всушност претставува стапица која ги заробува дома, заедно со нивните злоставувачи. Изолацијата или карантинот може да бидат сериозен психолошки предизвик. Но за некои луѓе, најопасното место овие денови се нивните домови. Жените, а понекогаш и децата и постарите, се соочуваат со зголемен ризик од семејно насилство. Затоа на ова прашање треба да му се посвети посебно внимание. Што е семејно насилство? Семејно насилство е било каква злоупотреба која вклучува различно однесување како што е малтретирање, навредување, загрозување на сигурноста, физичка, полова и емоционална злоупотреба или економско насилство. Било која од овие злоупотреби предизвикува чувство на несигурност или страв. Семејно насилство е насилство извршено од некој кој е дел од кругот на семејството на жртвата. Ова вклучува сегашен или поранешен брачен другар или вонбрачен партнер, блиски членови на семејството како деца, родители и други роднини. За да постои семејно насилство, не е нужно да се живее во исто домаќинство. Семејното насилство може да има многу форми: психолошко насилство, физичко насилство, сексуално насилство и економско насилство. Научете да ги забележувате знаците. Ако сте жртва на семејно насилство, вие имате право да побарате помош, поддршка и заштита. Службените лица од центрите за социјална работа или полицијата се должни да ве информираат за вашите права, да ви ги објаснат мерките за заштита пропишани со закон и да ве информираат што можете да направите за да се заштитите. Некои од мерките за помош кои ви се достапни се сместување, соодветна здравствена заштита, психосоцијална помош, правна помош и застапување, покренување постапка пред надлежниот суд, по потреба, поднесување барање до судот за изречување на привремена мерка за заштита и други мерки неопходни за решавање на проблемот. Никој никогаш не треба да биде жртва на насилство, особено не во оваа кризна состојба. Каде и од кого да побарате помош? Доколку имате потреба од помош и поддршка или доколку сте сведоци на семејно насилство, не двоумете се да се обратите до најблискиот центар за социјална работа или полициска станица на број 192 од фиксен или мобилен телефон или СОС линија за жртви на семејно насилство на броевите 02 15315, 02 15700, 070 141 700, 075 141 700 или 077 141 700. Доколку е во опасност, жртвата може да го напушти домот и да побара помош и за време на забрана за движење, односно додека трае полицискиот час.